Како што видово првичниот извештај, живо било родено, со али, значи со брадикардија, имало белодробно срце во оживување и понатаму секе кажеме кога ќе имаме дефинитивни резултати и од институциите што се одговорни во за запис. Значи разговарав со мајката што изгубила детето, со новородилката и значи се што е како е постапено, се службите го отфрдат и после ќе излеземе со конечен